Мажите се поздрави во бракот во кој жената постојано дрдори. Една неодамнашна студија покажа дека мажите кои се во лош брак имаат помал ризик од дијабетес отколку мажите кои се во среќен брак. Социолозите од државните универзитети во Мичиген и Чикаго ги презентираа резултатите од две големи студии засновани врз малку постари брачни парови. Во анкетите учествувале дури 1228 парови, мажи и жени во брак на возраст од 57 до 84 години. На учесниците им биле поставувани прашања во врска со нивниот брак и односот со нивниот сопружник, а земени се и лабораториски примероци. При анализата на добиените податоци, истражувачите откриле како добриот или лошиот брак влијае на здравјето на сопружниците и нивната можност да заболат од дијабетес. Жените кои 5 години по првиот тест изјавиле дека имаат подобар брак, имаат помал ризик од дијабетес тип 2. Она што е чудно и интересно е што на мажите им се случува спротивното. Оние мажи кои 5 години по првиот тест изјавиле дека нивниот брак е влошен и дека жените често им приговараат за нешто, исто така имаат многу мал ризик од дијабетес тип 2. Истражувачите биле збунети од овој факт и не им било сосема јасно како ризикот од дијабетес станал различен кај мажите и жените во зависност од квалитетот на бракот во кој се наоѓаат.